Веќе станува јасно оти Вардар ќе освои шампионската титула во Првата македонска фудбалска лига. Лидерот има 6 бода предност на три кола до крајот. Овој викенд Вардарци со 0-2 го добија Башкими, а притоа го искористија ремето на Шкендија во Кратово, каде одигра 1-1 со Силекс. Бреера Струмица славеше минимална, но капитална победа од 0-1 над Струга во гости и со тоа сега струмичани се во позиција и за директен опстанок, откако Тиквеш и Арсими во Кавадарец одигра 1-1. Очекувано во ова коло, Македонија Ѓорче Петров со 0-4 го доби Шкупи, а пак Работнички Пелистер одиграа неверојатно реми со шест гола за конечни 3-3, откако битолчани постигнаа гол во самиот финиш и се спаси од пораз, а херој беше Мирко Ивановски. Вардар е лидер со 74 бодови, шест повеќе од Шкендија, која е втора со 68 бодови, а пак Струга е трета со 62 бодови, додека пак Силекс е четврти со 53 бодови. Тиквеш е сигурен на петото место на прволигашката табела со 41 освоен бод, а бод помалку има Башкими, кој е шести. Трката за опстанок се разгорува. Арсими е седми со 39 бодови, а Брера е осма во бараш зоната со 36 бодови, па меѓу овие две екипи ќе биде трката за директен опстанок. Пелистер е во бараш зоната со 33 бодови како девети. Во зоната за директно испаѓање Македонија Ѓорче Петров со 30 бодови како десета, Работнички место подолу со 29 бодови, на дното е Шкупи со само еден освоен.